Кафе бар, хотел, ресторан Милениум ви представува. Добре дојдовте во Звезди. Се надевам дека убаво се одморивте за време на викендот и едва и чекате да ги чуете најновите информации од Холивуд и секако да дознаете нешто повеќе за најновите модни трендови. Затоа, останете со нас. Во следниот прилог, слушнете ги петте најинтересни гафови на италијанскиот премиер Берлускони. Силвио Берлускони во 2003 година побарал од американските инвеститори да се преселат во Италија, бидејќи италијанските секретарки се многу посексипилни за разлика од оние во САД. Италија во 2009 година била погодена од најсилниот земјотрес во последните 30 години. 17.000 лица останале без кров над главата. Нормално, нивниот моментален дом е привремен, но би требало да размислуваат како да се таму на викенд, изјавил Силвио. Една година предходно за Обама изјавил дека е млад, згоден и сончан. Не се сончав долго, а и Обама е помлад и позгоден од мен, рекол Силвио. При влегувањето во судницата во септември оваа година, новинарите го прашале Силвио како се чувствува, а тој одлучил да се пошегува. Јас сум супер, вие сте тие кои изгледате лошо, рекол Берлускони. Во 2006 година успел да ја навреди и Кина. Прочитете Црната книга на комунизмот и ќе откриете како Кина во текот на владењето на Мао Цетунг не јаделе деца, но ги готвеле, изјавил Силвио. Запознајте се уште малце со историјата на модата. Рим, нагласена профинетост. Тогата обично се сметала како символ на римската облека, а впрочем најпознато парче облека била туниката, изработена од волна или лен и во различни должини. Туниката ја носеле скоро сите. Римјанките биле доста горди на своите комплицирани фризури, а мажите во главном носеле кратка коса. Но ако некој бил келав, во Рим тоа се сметало како деформација. Како се ширело царството, се ширела и екстравагансијата. Во 330 година, царот Константин го претворил Цариград, денешниот Истанбул, во нова престолнина на царството, а неговите жители уживаа во луксузната облека од цела Европа, памук од Индија и кинеска свила. Нивната облека била сликовита и богато украсена. Бидејќи не била сочувана облеката многу од 16 век, мораме да се потпреме на сликите и ракописите за да знаеме како луѓето се облекувале тогаш. За среќа, сликите доста прецизно ја откриваат модата на своето време. Европа била во знакот на феодализмот, силата на аристократијата се огледувала и во тогашниот стил. Тоа биле богати парчиња на облека, чии делови се влечеле по подот, а друга карактеристика биле комплицираните женски фризури. За разлика од нив, селаните откајале својата облека и ја украсувале со колористички богати принтови. Погледнете кои се најтренди фризури кои ни ги препорачуваат од фризерското студио Кармен. Коински реп видовме кај Джил Сандер, Селине, Келвин Клайн и многу други. На ревиите на сите овие брендови манекенките носеа коински реп во различни варианти. Волумен фризури од 60-тите се повторно во мода. Такви фризури видовме кај моделите на ревиите за сезона есен-зима 2011-2012. И тоа кај модните куки Нина Ричи, Роберто Кавали, Оскар Дела Рента, Вивиен Вествуд, Шанел и Диор. Пунџите спаѓаат во елегантниот стајлинг, кој нуди максимален комфор и профинетост, без оглед на тоа дали се работи за свечена прилика, деловна или лежерно издание. Овие фризури ги видовме кај брендовите Missoni, Dolce & Gabbana, Yves Saint Laurent и Prada. Мода, мода, никогаш да се заситиме од неа, нели? Вие погледнете го стајлингот на звездите на црвениот килим. Се надевам дека ви се допаднаа содржините кои ви ги подготвивме за денешната емисија. Вие во меѓувреме пишувајте ни сугести и предлози или може би критики на zvezdi@tera.mk или на нашата фан-пејдж страна на Facebook Stars Звезди. Со нас се дружите утре во исто звездено време. Чао!